Што можевме да седиме дома, да бидеме со нашите најблиски и да гледаме на телевизија како протестираат по другите градови, Прилепскиот инает проработи во нас. А Бога ми, до сега Никола, никој не излегол накрај со Прилепскиот инает. Па затоа, ние граѓанките и граѓаните, кои секојдневно протестираме на улиците, барајки и борејки, се за слобода, за правда и за еднаквост бараме итно повлекување на одлуката за аболиција, итна и неотповиклива оставка на Ѓорги Иванов од функцијата председател на Република Македонија. Ќе умрам со партизани низ рогови за